работата треба да се заврши квалитетно и безбедно. Алатот со кој работиме ја прави целата разлика. Било да се работи за некој голем проект или пак нешто мало, како обична поправка на парче мебел во домот. Што и да е, имајки прецизен и моќен алат, ние работиме ефикасно, квалитетно и на време. Замислете си го само моментот кога работата е завршена, а вие сте пресрекни од резултатот. Сакаме да ви го овозможиме токму тоа. Дайте си го најдоброто на себе, на вашиот бизнис или занает и дайте им подршка на вашите работници и колеги. Наградете си ја креативноста и вештината која ја имате со совршениот алат за вашите потреби.